Под мотото „Паркирај совесно, паркирај одговорно“, полициски службеници од полициската станица Кочани во саботата ги поучуваа возачите на погрешно паркираните возила, сѐ со цел да се подигне свеста за паркирање на дозволени паркинг места. Акцијата имаше за цел да превенира и да се подигне свеста на возачите за прописно паркирање, а со тоа да се подобри безбедноста на учесниците во сообраќајот. Во текот на денешниот ден, од страна на Одсекот за превенција при СВР Штип, во соработка со ОВР Кочани и Републичкиот совет за безбедност во патниот сообраќај, на подрачјето кое што го покрива Полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај Кочани се спроведува превентивна акција насловена како „Паркирај совесно, паркирај одговорно“, со цел да се разбуди совеста кај возачите за совесно паркирање на своите возила со една единствена цел, да не се загрозуваат другите учесници во сообраќајот. Особено упатуваме апел кај возачите да обрнат внимание на паркирање на своите возила на местата каде што е забранено паркирањето, на пешачки премини, на тротоарите, во раскрсниците каде што се загрозува пешачкиот сообраќај, меѓутоа да обрнат внимание и на другите места каде што согласно Законот за безбедност во патниот сообраќај е забрането запирање и паркирање. Кампањата на полицијата продолжува и во текот на наредните денови, а доколку не се постигне ефект, од полицијата најавија дека повторно ќе се премине на санкционирање на возачите. Само од почетокот на оваа година за погрешно паркирање во Кочани се санкционирани 132 возачи. Кампањата се реализираше во соработка со Одсекот за превенција при СВР Штип, Одделението за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата.